Одамално луѓе помагајте до демонстрирање на немоги за справување со проблемите врзани со урбанистичките планови. Градоначалникот Саша Богданович на веќе изработени суспензивни елаборати кои требаше да бидат доставени до транспорт и врски. Сега ќе одлучува по барање на дел од советниците да се оди со евентуална суспензија на само дел од плановите. Исправен пред одлуката за подпишување на градежната дозвола на Антич, градоначалникот сега вели дека не може свесно да си пука во нога за да оди на целосна суспензија на плановите, бидејќи за голем дел се водат судски постапки, но не и за паркингот кај Holiday Inn, а за кој постои елаборат со кој се утврдени неусогласености помеѓу ДУПот и ГУПот. Јас свесно да знам дека некои постапки сме ги отвориле и свесно водам војна, еде така да нарачам, посебни со одредени парцели, делови од парцели, каде што јавно сме констатирале, јасно сме констатирале недостатоци и да сме отвориле милион постапки на раскинување на договори, сега да се пукам во нога, нема да го направам по никоја цена. Ваквиот променлив став на градоначалникот произлегува откако вчера советникот Јон Фрчковски побара промена на заклучокот за суспендирање на плановите. Денес советникот Фрчковски вели дека лани во декември со заклучокот за суспензија направиле грешка, па поради тоа сега побара да си ја променат грешката и да овозможат суспензија и на делови од плановите. Овозможуваме на стручната комисија да изработува елаборати за суспензија на делови од детален урбанистички план. Кога веќе ги имате елаборатите, со промената на заклучокот сега може директно да се испратат до транспорт и врски. Тогаш ќе очекуваме градоначалникот да ги испрати до транспорт и врски. Вака се одолговлекува целиот процес, ќе се стигне до подпишување на градежна дозвола. Искрено да ви кажам, онаму каде што општината има изработени елаборати, смета дека е тоа има основ да побара суспензија, немаат проблем уште утре да го да постапат. Односно да го испратат до лаборатот до Министерството на транспорт и врски, никаде не им наложивме со заклучокот да се воздржат од испраќање на елаборати во рокот 20 дена, ниту да изработат нови елаборати онаму каде што има. Од транспорт и врски велат дека откако ќе ги добијат елаборатите ќе дадат свое мислење, но со промена на заклучокот за суспензија се наведува дека ќе се оди на суспензија на државно земјиште, но не се појаснува дали тоа значи дека ќе се изостави паркингот на Антич и МПЦ. Советникот Фрчковски вели дека тоа ќе треба да одлучи стручната комисија преку елаборатите кои треба да ги достави до транспорт и врски.